си бил еден търговец. Имал три керки. Ги сакал сите три, но Миленичка му била най-малата керка, зашто била многу умна, мила и убава. Ја викале Убавица. Трговецот си имал мака. Не му одело најдобро од тргувањето. За да ги среди работите, морал да оди на пат. Пред да тргне, ги прашал керките. Керки мои, каков подарок да ви донесам кога ќе се вратам? Првата рекла, јас сакам обетки. Втората, мене купи ми прстен. А убавицата го замолила таткото. Мене, тато, донеси ми само еден цвет. Некој цвет што не расте во нашата градина. Колку била скромна убавицата, само еден цвет. Трговецот направил погрешна сделка и кутриот, нервозен и замислен, враќајќи се дома, се загубил по патот. Талкал така низ длабокиот снег и стигнал до еден прекрасно осветлен дворец. Вратата била отворена. Чукнал неколку пати, но никој не му одговорил. Решил да влезе, да се стопли и да го почека господарот на дворецот. Внатре се било чисто, убаво и богато наместено. Преморен и прегладнет, трговецот каснал од поставената трпеза и набрзо заспал на меката, топла постела. Се разбудил дури утредента, чудејки се што никого не сретнал во прекрасниот дворец. Тргнал да си оди, на излегување покрај дворецот видел голема грмушка со преубави миризливи рози. А, еве цвет за мојата убавица, се израдувал трговецот и во моментот кога сакал да скине една роза, слушнал гласно рикање. Зар со кражба ми возвраќаш на моето гостопримство? Трговецот се стаписал. Никогаш во животот не видел толку грдо суштество, ни човек, ни звер. Висок, исправен на две нозе, убаво облечен човек, но со глава на страшен звер. Звер? Звер во дворец? Слушај и секе ти се разјасни. Зверот многу се навредил, се разлутил, збеснал од лутина, па го зграпчил неблагодарниот гостин. Морам да те казнам, ќе те убијам. Леле, леле. Леле, леле. Извикал и трговецот. Те молам да ми простиш. Повторно рикнал зверот. Трговецот се фрлил на коленици. Те молам, дозволи ми да одам, да ги прегрнам моите керки барем уште еднаш. Добро, оди, се смилувал зверот. Но, врати се за една недела или прати една од твоите керки. Договорено? Што му одговорил трговецот? И што можел да одговори? Се согласил и преплашен и несреќен се вратил дома. Место ветените подароци ја раскажал страшната приказна. Оф, керки мои, што е најдобро да направам? Двете керки молчеле, збор не кажале. А убавицата со милозлив глас рекла: Татко,
сакајќи мене да ми донесеш убава роза, си го разлутил зверот. Правично е јас да одам во дворецот на тој звер. Се согласил таткото? Се противел, плачел, ја молел убавицата да не оди кај зверот, но таа била решена. Седмиот ден се подготвила и тргнала, не знаејќи ни што ја очекува во таинствениот дворец, ни дали некогаш ќе се врати дома. Во дворецот било тивко, се било чисто и средено, а на една од вратите со златни букви пишувало «Одај на убавицата». Во собите имало се што можела да посака една девојка. Преубави фустани, чевли во сите бои, големо огледало, свилена постелнина. На полиците имало многу книги со интересни приказни. Прозорецот бил отворен. Убавицата останала без див кога ја видела прекрасната градина, полна со најубавите и најмиризливи цвекиња. Кога дошло време за ручек, убавицата слушнала чукање на вратата. Чук, чук, чук. Внимателно ја отворила и пред себе го видела зверот. Многу се исплашила и во паника почнала да бега. Зверот тргнал по неа. «Те молам за милост!» тивко рекла убавицата со невообичаен глас за звер. Милосливо и топло, зверот одговорил: «Знам, изгледам страшно, многу сум грд. Се извинувам, но не сум зол. Ќе се увериш. Се надевам дека еден ден моето друштво ќе ти стане пријатно». Така и било. По многу денови, убавицата сватила дека во зверот се крие многу добрина и човечност. Секогаш се однесувал учтиво и префинето. Тоа на убавицата почнало да и годи. Еден ден зверот ја прашал со страф и со треперлив глас: «Од кога си тука, мојот живот се смени. Се влюбив во тебе, убавице. Сакаш ли да се омажиш за мене?» «Да се омажи за зверот?» Што му одговорила убавицата? «Пред да донесам толку значајна одлука, би сакала да побарам совет од мојот татко». «Збунето», рекла убавицата. Зверот се загрижил и се исплашил. «Мојата љубов кон тебе е силна и бесконечна. Затоа ќе ти дозволам да одиш, но вети ми дека за една недела ќе се вратиш. Убавице, ќе умрам без тебе, ќе умрам». Многу чуден звер. Многу. Убавицата се вратила дома. Таткото не можел да им поверува на своите очи. Ја гушкал, ја бакнувал, со денови ја слушал како раскажува за се што ѝ се случило во дворецот на зверот. Деновите брзо минувале. Убавицата не забележала дека повеќе од 7 дена се дружи со татко и со нејзините сестри. Една вечер, во сон, го видела зверот како умира, шепотејки го нејзиното име: «Врати ми се, убавице, врати ми се». Се разбудила и решила веднаш да тргне на пат. Зверот го нашла покрај миризливите рози, речи си мртов: «Те молам, немој да умреш. Мислев дека само си ми драг, но сега страдам. Јас те сакам вистински». Нис плач шепотела убавицата. Во тој момент
се случило чудо. Дзверот ги отворил очите, се насмевнал и... оп! Се претворил во убаво момче, во принц. Лошата волшебничка не можеше да ја поднесе мојата добрина, па еден ден ме претвори во звер и објасни принцот на убавицата. Само искрената љубов на девојка можеше да ја скрши лошата магија. Ти благодарам, убавице. Биди моја принцеза, омажи се за мене. Убавицата и зверот, принц, живееле долго, срекно и заљубено. Уште една приказна за љубовта.